Binin TV. И поздрав на сите момци, MGS овдека, денеска ова е нова епизода на Q&A, мислам дека е трети дел, да, денеска сум со овој будалиов тука, Марко Марковски, па ајде да почнеме. Ќе одиме на групата на македонски геймери, имам многу и не многу прашања. Андреј Стериев, добро, нема ги на, што те поттикна да го направиш новиот канал за challenges? Па ми се досади од геймплеј и такви глупости и решив да направам некој поинтересен канал. Дали ти беше лошо, се извинувам, дали ти беше лошо после Soul Challenge? Па, еден сат ми беше лошо, после не. Колку години си и колку пари имаш на картичката? Ја имам 14 години, а на картичка, не знам, немам картичка. Дали имаш Xbox 360? Немам, но имам PlayStation 4. Стај ме мене, играш ли Minecraft? Ако играш, ќе сакаш ли заедно да играме Hunger Games? Не знам, да, играм Minecraft. Добро, ќе играме некој Hunger Games. Кога ќе имаш 100 subs, дали ќе даваш оригин акаунти со две игри избрани од тебе или ќе го пуштиш скриениот добитник да одбери две игри по 25 долари? Не знам, јас ќе давам само пет оригин акаунти со неколку игри што не се бесплатни. Мислам, не, ќе ви кажам зашто после нема да давам. На крај на видеото ќе ви кажам. Дали сакаш да си популарен на YouTube? Па, да ти кажам право, не сакам. Мислам, сакам во ред да бидам популарен, ама не сакам да бидам некој славен, онака, цел свет да ме знае. Мислам, колку ти е јак ПЦ-то? За ова, мислам, преферланци прашува, сега само секунда. Еве ти преферланци. Ова глупости тука не мора да читаш. Стопира видео и ајде. Но. Каков човек се гледаш во иднина? Ево, не сум размислувал за ова, сѐ уште. Што ќе бидеш во иднина? Гејмер? Па, и да, значи, 70% гејмер, 30% нормален човек што има своја работа. Не, 50% гејмер, 30% јутубер и, не, 50% гејмер, 40% јутубер, 10% нормален човек. Ќе снимаш ли Five Nights at Freddy's? Ќе видам, тоест ќе снимам, најдов, ја, треба само да инсталирам, сѐ уште не сум инсталирал. Дали ќе снимаш Flappy Bird или Angry Bird? Ќе снимам, ама не знам преку телефон како се снима, можеби. Да, најдов оригин акаунт со FIFA 15, што не е демо, ќе снимам. Зашто направи Soul Challenge? Зашто мојот втор канал се вика Challenges with Mario. Снимај Faction. Во ред. Што правиш? Одговарам прашања на Facebook групите. Снимај некоја јака игра. Добро. Оти можеш да ти ком, добро, глупости ова. Дајте линк од неговиот канал. Секунда. Ќе ти дадам после во чат. Дај линк стварно. Ќе ти дадам после во чат. Сега одам на групата на искусни македонски гејмери. Би снимал, не, се извинувам. Би станал ли педер за Давид Бекам? Не. Што сакаш повеќе, гас или цицки? Да, ова е срамотно. Ти бе не слушај. COD или BF? И двете. Која ти е омилена игра на сите времиња? Немам таква, сите ги обожавам, 2D, 3D, 1D, не знам какви више ги има, сите ги обожавам. Што мислиш за Dead Space тројка? Многу убава игра е. Добро, уште. How much would... Добро, ова го прочитав, не знам како ти одговорам. Само вистински генијалци можат овие четири зборови брзо. I am Steve Ped. I am Steve Ped. Пробај. Со која програма снимаш? Моментално снимам со Camtasia Studio 8, но геймплеј снимам со Media Action, така, Media нешто, не знам како беше. Action. Дали ќе снимаш League of Legends? Не, зашто не ја обожувам таа игра, не викам дека е некоја глупава, не ја обожувам многу. Ај брзо речи, шест чаши свеж Швепс. Ај ти кажи. Он сака да каже. Шест чаши свеж? Свеж Швепс. Не знам, глупо. Шест чаши свеж Швепс. А! Што правиш кога не правиш? Не правам ништо. Само секунда да рефреширам страната, зашто добив повеќе прашања. Ако температурата е 40 степени Целзиус, колку пари кошта карта за Loch Ness? Извини, не знам што е Loch Ness. Одговорив на ова дека е срамотно. Добро, 3,50 нешто. Си биле двајца без тројца и отишле у минус. Колку пари кошта сладолед на Фрико? Мала помош. На скап, најскап. Најскап. Скап. Пуши од Јамајка и пуши од Јамајка или од Монголија? Пуши, што пуши? Не знам ништо. Што врзува зарифе на дрво, даска, марама или ќамуш? Нормално дека не е ни даска, не е ни марама, нормално дека го врзува ќамуш. Дали овие прашања се глупи? Не, одлични се. Не, стварно сериозно, не ми се глупи, смешни ми се. Пријави се. Добро, ќе ставам. Ако ти дале 1 милион евра и Давид Бекам или Ахри Праски, што би одбрал? Ќе одбрам Давид Бекам, бидејќи он ќе ми даде многу повеќе од 1 милион евра. И сега одиме на друга македонска геймер група, што има само едно прашање. Дали ќе снимаш Flappy Bird или Angry Bird, но одговорив на ова прашање и на твојот одговор, аман више само овие прашања цело време ми стигаат. Од Дамјан. У принцип воопшто Софија или прстен? Софија или прстен? И поздрав назад, нешто ми закочи ова за снимање, добив уште едно прашање од истиот Дамјан Лазаревски. Мелјано месо од говедо теле или малку од зачинот на Two Girls One Cup? Малку од зачинот на Two Girls One Cup. Ви благодарам што гледавте овој Будалев, тука има некоја порака до вас. Јас сакам да кажам дека ова момче што седи до мене само зборува срамотни работи. Лаже. И дека е најбо момче за да го пратат на карате како мистер Бин. И плюс сите гледачи. Така ќе дадат публиката на пал. Добро, бла, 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 нешто глупости таму тробаше. Ви благодарам што гледавте. Ако сакате лајк, сабскрајб, поздрав од мене MGS. И ова е една тажна вест. Го затворам каналот. За жал. Стварно вистина е ова. Ќе го затворам каналот. Не, каналот уште ќе постои, но ќе направам нов канал. Купив нов компјутер што е многу подобар, многу јака графичка. Графичката најнова Nvidia 920 или 80, мислам дека беше, не знам, најновата знам дека само беше. Ја купив таа, купив многу јак компјутер со 12 гигабајти of RAM. Има многу подобар интернет, све има подобро, ќе почнам нов канал, ќе биде многу подобар. поедитиран, по све ќе биде, ќе има све што сакате. Ви благодарам што гледавте, линк од мојот нов канал и од мојот втор канал за, се извинувам, и од мојот втор канал за challenges има доле во линк во дескрипција. Фала што гледавте, се гледаме во други епизоди од новиот канал. Чао! Кај се запираше го? Ајде го.